Заменик министерот за образование и наука Спиро Ристовски посети дел од лабораториите и центарот за дентална медицина во рамките на Универзитетот Гоце Делчев. Заменик министерот во придружба на ректорот на УГД професор доктор Блажо Боев ги посети лабораториите и ги виде можностите кои ги имаат за работа. Овие лаборатории имаат комерцијална можност, покрај тоа што студентите од факултетот за медицински науки имаат можност да обавуваат своја пракса, овие лаборатории и центарот за дентална медицина ќе се користи за комерцијални цели. Опремата која има во овие лаборатории е најсовремена и можностите кои ги нуди се огромни, потенцираше ректорот на УГД професор доктор Блажо Боев. Заменик министерот заедно со деканот на факултетот за медицински науки ги посети лабораториите кои се опремени со опрема за целосни услуги во областа на денталната медицина. Тие потенцираа дека овие центри се огромна можност за студентите на студиската програма, но и за граѓаните и компаниите кои можат да ги користат овие услуги.